Ова се новите банкноти од 200 и од 2000 денари кои официјално денеска се пуштени во промет и граѓаните веќе можат да ги користат. Од денеска граѓаните со новите банкноти ќе можат да плаќаат сметки, паркинг, да купуваат во продавница. Тие се достапни во сите банки. Можат да се подигнат од шалтер, но сѐ уште ги нема во банкоматите. Тие треба да се сервисираат и нивниот систем да се прилагоди на парите со новија поени. Сепак од Народната банка велат дека потребно е време парите од банките да стигнат до граѓаните. Од банките очекуваат дека тие ќе бидат прифатени од граѓаните. За сметка на новите банкноти од употреба ќе биде повлечена петилјадарката, која ниту граѓаните, ниту банките не ја користеа многу поради нејзината висока номинална вредност. Стратегиската одлука за воведување на новите поени во оптек е резултат на реално согледаната потреба за ребалансирање на постоечката поенска структура во оптек. Ќе се постигне поголема компактност, забрзување и олеснување на извршувањето на готовинските трансакции. Банкнотите се соодветно заштитени, печатени се на специјална хартија во бела боја. Новите поени се на ниво на валути изработени според сите светски стандарди, во кои што се интегрирани сигурносни заштити кои што обезбедуваат висок степен на сигурност. До 28 февруари до година деловните банки ќе ја заменуваат петилјадарката, а од март тоа ќе го прави Народната банка. Ова е прв пат после 20 години Народната банка да пушти нови банкноти со кои се менува апоенската структура на книжните пари во оптек.